Сакаш да бидеш современ новинар? Дознај како да раскажуваш приказни што се во чекор со последните трендови во новинарството. Придружим се на моите колеги Мите и Горан, кои ќе ви откријат како да создадете успешна приказна согласно модерните новинарски практики. Здраво! Јас сум Горан Игиќ, основач на современиот македонски медиум Видивака, продуцент и новинар со повеќе од 18 години искуство. Сакам да ве запознаам со Школата за раскажување приказни, курс на Универзитетот Гоце Делчев во соработка со Видивака. За 7 години експериментиравме, иновиравме, направивме повеќе од 3000 приказни, освоивме 15 награди, но најважно од се, создадовме и верна публика која ангажирано ги следи приказните што прават промени. Со овој курс, преку серија предавања, ги споделам моите знаења и искуства со вас. Заедно со вас, ќе се обидеме да навлеземе во најважните елементи за раскажување приказни. Ќе се обидеме да ве научиме како да наоѓате привлечни идеи, да ја разберете моќта на наративите и да ги усогласите вашите приказни со целите што ќе ги поставите пред се. Во вториот дел ќе работиме на сценарио. Ќе ве запознаеме со техники за изработка на сценарија, трансформирање на необработените идеи во структурирани сценарија и воспоставување на рамнотежа помеѓу заплетот и развојот на суштинските пораки. Школата за раскажување приказни ќе вклучува и практични задачи и нема да остане само на теорија. Стани раскажувач, придружени се во обликувањето на наративи и трансформирањето на приказни согласно модерните новинарски трендови.